Променливото време удри по штипјани, честите временски осцилации ја наполнија штипска неврологија. Во просек дневно се примаат и по двајца пациенти со симптоми на мозочен удар. Во последните две недели можам да дадам податоци дека имаме во просек примено околу 28 пациенти, од кои 20-тина пациенти се со мозочен удар. 16 од пациентите кои што се примени се со мозочен удар од исхемична природа, што значи дека истите се со оклузија на мозочен крвен сад, а четири пациенти се со мозочно крварење. Во вакви временски услови, граѓаните, посебно хронично болните, задолжително да ги следат препораките од лекарите, како и задолжително земање на препишаната терапија. Па основна препорака за граѓаните е да не излегуваат на сонце, да се излагаат на директна сончева светлина во периодот после 10 часот наутро и до вечерните часови, до кај 19 часот и во случај, нели, да имат неопходна причина за излегување, носење на светла облека, како и заштита со соодветни капа и наочари. Редовно хидрирање, редовно примање на терапијата. Според лекарите, во изминатите неколку години постои тенденција на намалување на старосната граница. Се почесто страдаат и младите, кои за жал многу потешко ги поминуваат мозочните удари. Во Македонија, но и во светски рамки, застапеноста на мозочните удари кај популацијата е на трето место, веднаш по срцевите и малигните заболувања.